Околу 700 вработени во општина Штип и во двете штипски јавни претпријатија на крајот од неделава ќе си ја земат редовната месечна плата. Обезбедени се средствата кои недостасуваа во општинската каса. Можам да ги информирам јавноста и вработените дека денеска ќе биде пуштена платата до вработените во општина Штип и ќе биде исплатена една фактура од општина Штип кон јавното претпријатие Стипион, за да тие веќе утре можат да исплатат плата до своите вработени. Бочварски додаде дека очекува во текот на утрешниот ден да бидат собрани 3 милиони денари, кои недостасуваат за исплата на платите на околу 400 вработени во Штипското комунално претпријатие Исар. Ова не значи дека ги решивме сите проблеми, ова значи само дека со макотрпна работа, дека со одговорна и транспарентна работа ќе успееме во ова со кое што се нафативме да го работиме, да ја стабилизираме општината, но ова значи и дека и наредните месеци ќе се почувствуваат одредени турбуленции во работењето, но веќе нема да биде таков ударот каков што беше овој првичниот во општина Штип. Штипскиот градоначалник појаснува дека средствата се обезбедени без да се земат позајмици или кредити. Парите се обезбедени од фирми кои должат на општината, а во изминатите денови Бочварски остварил контакти со фирмите со цел да излезат во пресрет на општината и да си ги платат долговите пред роковите кои им се дадени во договорите, со цел вработените во штипските локални институции си ја земат редовната месечна плата.